Прошетката низ чаршијата беше навистина многу убава. Имаше стари и нови продавници, кои покажуваа дека овој град има историја и традиција. Истото можеше да се види и низ центарот на градот, каде се уште имаше зачувани остатоци од пред неколку стотина години. Прилеп е град каде секоја година се одржава најголемиот настан во Македонија, а тоа е Пивофест. Секоја година доаѓаат повеќе од 100.000 луѓе. Нашата прошетка на плоштадот почна и заврши кај споменикот на крали Марко. За подобро да се запознаеме со него, тргнавме кон Маркови кули.